Средношколците и професорите од Техничкото училиште во Гостивар добиваат подобри услови за настава и работа. Овој образовен центар отвори неколку нови кабинети, а направени се и други зафати во училишниот комплекс. За таа цел беше потпишан меморандум за соработка и поддршка со Гостиварската локална самоуправа. Општинското и училишното раководство денес заедно ги промовираа инвестициите. Денеска е присутен градоначалникот на општина Гостивар, заедно го отвориме некои кабинети: козметичкиот смер, архитектура, кариерен центар, електротехника, информатика и кабинетот по ателие по ликовно. Значи, заедно имаме соработка меѓу нас и општина Гостивар, меморандум соработка, нормално, тие инвестираат во наше училиште, тука отприлика 3 милиони денари треба да инвестираат во овие 24 месеци, значи, еве и плочките ги имаме ставено, значи, овие средства ги вложиме да бидат посовремени нашите училишта да бидат. Градоначалникот Таравари во својата изјава истакна дека училиштата биле и остануваат приоритет на општина Гостивар. Промовиравме дека еден од главните столбови на нашето владеење, управување со општина Гостивар ќе бидат инвестициите во училиштата. И сега сите сме сведоци дека полека, полека од 15 училишта, 10 скоро се реновирани и имаат комплетно друг изглед, почнувајќи од училиштето Гоце Делчев, Исмаил Кемали, техничкото училиште, гимназијата, средното медицинско училиште, во Форино училиштето, во Дебреше и другите училишта. Наскоро, идната недела, ќе бидеме сведоци на отварање на уште кабинети и во средно медицинско и во гимназијата во Гостивар. Исто така кабинети хемија, физика, биологија, по англиски јазик, така да веќе училиштата, ако ги гледате, добиваат изглед така како што сакаат родителите, учениците, општинското раководство и сите граѓани на општина Гостивар. На малата промотивна церемонија, управата на Техничкото училиште додели благодарници и плакети за градоначалникот Таравари и раководителката на секторот за образование Аслијан Снопче. Во знак на почит и благодарност за дадениот придонес за училиштето, пофалница беше доделена за покојниот професор Драгиша Стојкоски, која прими неговото семејство.